Во Македонија станува тешко да се најде добар занаетчија. Определбата на претходната влада високото образование да го направи достапно за секого, направи во државата да нема млади кои ги знаат занаетите. Ова е проблем за германските инвеститори, зашто на пазарот на трудот не можат да најдат специализирани работници. Имиџот на ваквото образование ориентирано кон праксата мора да се засели, значи мора да биде јасно дека успешното одестување во администрацијата и економијата, дека затоа се потребни квалификувани стручни сили. Ние имаме поговорка за најдетото злато. И сите ние знаеме колку е тешко во меѓувреме да се најде добар занаетчија. Делегацијата на германското стопанство во Македонија го официализира почетокот на програмата Dual Training. Станува збор за тригодишен проект, што ќе се спроведува со германска експертиза. Компаниите ќе стипендираат средношколци кои ќе имаат обврска веднаш по завршувањето да се вработат кај нив. Директорот на германското стопанство во Македонија истакна дека во земјава има 200 компании со германски капитал кои вработуваат речиси 15.000 лица. Имаме можност да земеме системски елементи од германското стручно дуално образование и да ги имплементираме во Македонија. Заедно со предпријатието и со државата сакаме да направиме платформа за обезбедување квалитет во стручното образование, како што е впрочем нашата комора АХК во ДИХК во Германија. Статистиката покажува дека во Македонија речиси 95% од завршените средношколци се одлучуваат да го продолжат високото образование на универзитетите, а потоа половината од нив седат дома без работа.